Националниот парк Галичица нема воведено забрана за движење на својата територија, информираат од јавната установа. Поради опасност од шумски пожари, посетата треба да се пријави. Сертификати за завршено дуално образование за ученици од Електромашинскиот училишен центар „Свети Наум Охридски”, практичниот дел се полагаше во Костал. Филмски проекции, мастер часови, музички перформанси ќе понуди годинешното шесто по ред издание на Бич филм фестивалот, што од денеска до 23-ти ќе се одржува во Охрид. 18-тото издание на турнирот Белкошти 2023 почнува денес. Го отвараат минатогодишниот освојувач АСП ПАК и Виламина. Времето утре сончево со температура до 34 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.